Кој сакаше мене да ме убиете? Што сакаш? Наши пари нема? Ке покнете ли, ке донесеме? Пари нема, ке одиме, ние зборуваме. Господине, луѓето што го нападна подат велат ако не им ги даеме парите, ке признаат се. Што му се прави на тој што уценува? Разбирам, господине. Браво. Мустафа, кажи им на твоите да расчистат секаде и да ги тргнат колите. Оред. Тато, дали си слободен? Сега, ќерко. Како си? По-добро изгледаш. Тато, се видов со Леила. Господјата обвинителка те посетила. Јас отидов кај неа. Зашто зборувавте? Побарафо можда да го најде моето бебе. Керко, не е добро со секого да зборуваш за таа работа. Покрај тоа те молам, без да ми кажеш никаде да не одиш. Не грижи се, тато. Лейла ќе ми помогне. Бидејќи сака ние да се разведеме. Господине, дојде господинот Зулфикар. Испратете ја Инджи во собата. Добро. Повели. Добре дојавте, повелете. Добро ве најдовме. Господине Давуд, моето сочувство. Не ми замерувајте што не додов порано. Ви благодарам. Мислам дека Полат Алемдар ви кажа за мојава посета. Да. Само дали сте сигурен дека сакате да влезете во овој сектор? И тоа е трговија, господине Давуд. 40 години сум јас трговец. Правилата на трговијата и на овој сектор се многу различни. Медиумите се голема моќ. Колку ја што ве познавам, вие немате причини да ја користите таа моќ. Господине Давуд, всушност јас немам работа со медиумите воопшто. Како што рековте, не е работа што јас би ја правил. Ама Полат Алемдар ми рече купи и јас ке купам. Ако и вам ви рекол да ја продадете, што побрзо да ја завршиме оваа работа. Господине Зулфикар, Полат е решен да ве фрли во оган. Ама јас, мислејќи на вас, принуден сум да ве го одбијам предлогот. Видете, господине Давуд, ако парите се во прашање, можеме мојот предлог да го ревидираме. Не се работи за парите. Одлучив фирмата да ја задржам во мои раце. Жан Полат, овој језуит, вестникот ќе го продаде на некој друг. Да не прави така да ја дигне цената, Зулфикарага. Го притиснали добро? Језуитот му предложи невидени пари. И му реков, ако не ти одговара, да ти додадам уште. Јасно е, Зулфикарага. Жан Полат, ти на тој језуит нема да му ја стигнеш раката, нели?
Ти биди си рад. Ние нема да стегаме рака. Ки ја скршим. Фала Богу. Илхан, не ги давајте овие. Ќе донесам голема пратка и заедно ќе ги спратим. Ага, кога ти ќе го купиш вестникот, со оваа работа ќе продолжиме ли ние? За последен пат ќе направиме голема сделка. И после тоа ќе си ја поделиме добивката. Ага, многу е тешко да се носи роба од регионот сега. Државата секој час прави акции. И го заборави твојот ага, Илхан. Ако сакам преку 100 воени единици, јас роба ќе пренесам. Како ќе направиме, ага? Ќе видиш кога ќе биде. Сигурен си дека од тука оди оружје за организацијата? Сигурен сум, влезете. Бате, имаме некои гости. Личат на наши специјалци, ама што да правиме? Јас ке се појавам. Абдулхеј, ти оди од позаде. Бате, ако е мен Юниф издаицата, ќе биде директна цел. Нема друг начин во наши војници ли да пукаме? Бидете внимателни. Стој! Не пукајте! Полат Алемдар, каква работа имаш тука? Вие каква работа имате? Гледа го рушето. Предавството ти било до тука. Барем еднаш служи на татковината. Ти си преданик на државата, се стрекаш со организацијата. Не му давајте на изданикот да зборува, пукајте! Не зборувај, не се обидувате ништо да направите. Пушти го оружјето. Кажи кој ти нареди, па ќе те ослободам. Нема каде да одиш. Откажи се. Спушти го оружјето. Немој! Утре вечер. Ми треба твоја помош. Полат ми го киднапира бебето. Врати ми го бебето. Кажи на керка ти да го викне мажот ти. Штом се венчале, да се видиме како што треба. Од сега во ова семејство никој нема да трпи болка.
Кој е тој Полат Алемдар? Јас во Европскиот парламент преговарав со генерали на НАТО. Со председатели на држави сум се договарал. Кога ќе одам на преговори со Полат Алемдар, ќе ми направиш атентат. Долина на волците.